Мислам дека сега имаме гениална можност, затоа што алатките се достапни, тоа е една работа. Втората работа е бизнисот веќе не е локален. Пред 15 години ние зборувавме имате бизнис во Македонија и тој е локален и пазарот е тука. Сега пазарот е огромен. Да, има производи кои што имаат радиус на испорака, не можеш патлиџани свежи да носиш во Австралија, можеби, меѓутоа можеш да носиш ајвар во Австралија, така. Да, слава. Така. Така што пазарот е достапен, конкуренцијата е зголемена и јас би рекол само за тоа треба да се убрзаме малце, затоа што не сме само ние во игра, туку се цел свет е во игра. Мислам дека новите генерации без оглед во одреден момент јас си викав, чека, овие 20 годишни не го поминале патот јас што сум го поминал на 20 години, меѓутоа нивните можности и ум е малце поотворен, зборам за оние 3% што се амбициозни, секако се 3 до 5%. Јас знам, мислам, ние имаме македонски основана компанија која што за 21 месец направи 4 милиони annual recurring revenue, значи годишен приход од преплата. Двата основачи се денеска 25 годишни. Така што, од една страна имаме такви примери во Македонија, а од друга страна имаме моја и постара генерација, да кажеме, на менаџери кои што викаат тоа не е за нас. Големите мислам дека се прилагодуваат, што работат глобално и си ги купуваат тие системи.